Со решение за враќање на старото работно место, Горан Јовановски веќе 20 дена е невработен, а со самото тоа во моментов е оставен и без здравствено осигурување. Тој за Алфа вели дека директорката на Агенцијата за вработување Билјана Јовановска промовира беззаконие и самоволие, не почитувајќи го решението на министерот за информатичко општество Дамјан Манчевски да биде вратен на своето старо работно место. Свесно ми го одзема правото на социјално осигурување од 26.7.2020 година. Значи, јас сум, не само што не сум пријавен во работен однос, немам здравствено и пензиско осигурување од 26.7.2020 година. Билјана Јовановска, директор на Агенција за вработување, 20 дена непречено промовира арбитрерност, беззаконие и самоволие. Покрај тоа што не го прима назад на неговото работно место, директорката Јовановска веќе 20 дена не сакала ниту да се види лично со Горан. Сета дискусија одеше преку чуварот што е пред зградата на Агенција за вработување и со возачот кој што ги пренесуваше ставовите и она последното што ми го доставија на 29.7., дека ќе бидам известен, односно им требало време да одлучам. Јовановски вели ваквите потези од раководството во агенцијата се поради неговата политичка определба, но се сомнева дека ваквите постапки имаат и финансиска позадина. Се фингираат постапки, се со цел да се отвара работа за нејзините пет адвокати. Бидејќи скапа е правдата, а од другата страна директорката нема никаква бојазност од аспект на финансиски трошоци, само еден од пет адвокати за 2,5 години, 2,5 до 3 години има наплатено 100.000 евра од вакви фингирани предмети. Од Агенцијата за вработување, каде сѐ уште Јовановски не е вратен на своето старо работно место, се правдаат дека немало решение за менување од работното место, односно тој бил одјавен. Од агенцијата велат дека немале пари во моментов да го вратат назад Горан Јовановски.